Од тестот број 10 ќе ги разгледаме прашањата број 6, 7 и 8. Тоа е од втор тематски тест по математика за осмо оделение. Шесто прашање. Запиши го бројот 30 на 40-та како производ на степени со основи 2, 3 и 5. Бројот 30 на 40-та. 30 производ е 6 по 5, останува тоа на 40-та. 6 ќе разложиме како 2 по 3 по 5 препишуваме, на 40-та си останува. Секој од множителите ќе има показател 40. 2 на 40, 3 на 40, 5 на 40. Седмо. Пресметај вредноста на изразот. Овој израз е, ќе го уредиме тоа на овој начин. 0,3 по 0,3 на петта по 0,3 на квадрат добиено од 0,9. Именителот го препишавме. 0,3 со 0,3 ги поништуваме. Во броител имаме множење на степени со еднакви основи. Заедничката основа ќе препишеме, а показател ќе биде збирот на показателите, 5 плус 2. Значи добиваме 0,3 на седма. Истото ќе сториме во именителот, 0,3 на трета по 0,3 на четврта е 0,3 на седма. Деленик и делител еднакви, количникот ќе биде еднаков на единица. Осмо прашање. Претстави го 6 по 10 на шеста литри во, под А децилитри, под Б милилитри. Кога претворуваме од поголема во помала единица, множиме со нивниот сооднос. Во овој случај тоа е 10. И ќе имам 6 по 10 на шеста по 10, множење на степени со еднакви основи, 6 по 10 на 6 и 1 показател од овде на седма. Тоа ќе биде толку децилитри. Милилитри, пак од поголема во помала, милилитарот е илјадити дел од литарот, затоа ќе множиме со, се извинувам, 10 на трета. И ќе имаме 6 по 10 на 6 плус 3 е 9, на девета. Си запишуват решенијата, ги решивме, ги разработивме предвидените прашања.